Најпрво би сакала да кажам дека уставните судови, вклучувајќи го и нашиот, ја испитуваат не само уставноста и законитоста од материјален аспект, значи на актот, туку и од аспект на одлуките, односно процедурата на нивното донесување. За жал, нашиот уставен суд нема ваква пракса. Би сакала да е председателката тука, за да ја укажам дека во секоја нормална држава Уставниот суд би рекол дека одлуката со која што се избрани уставните судии е незаконска. Значи тоа. Нема да повторувам. Исто така ве упатувам на извештајот на Европската комисија, каде што баш во основите, во Fundamentals, на страница 10, пишува дека именувањата и изборите на овие позиции, наброена е и позицијата на уставни судии, мора да се заснова на стручност и компетентност, а не на политичка основа. Нешто општо за граѓаните повеќе. Значи, од првиот уставен суд во Европа, оној во Австрија, чиј творец е чувениот правник Ханс Келзен, до денеска респектот кон уставните судови е можеби меѓу највисоките. Зборувам за германскиот, за францускиот, за шпанскиот, за португалскиот. Зошто? Зошто иако уставните судови не се дел од редовното судство, тие имаат извонредна улога во демократизацијата. Ве молам, господине, не можам од вас да зборувам. Затоа уставните судии се помнат. Мојата колешка спомена некои, да додадам и други, професорот Милан Нетков, професорот Цаца, чувени уставни судии, професорката Наташа Габер, нашата судика во Страсбур Мирјана Трајковска, бивши генерален секретар на ова собрание, познат во уставното право Игор Спировски. И во Венецијанската комисија, и во Светското здружение за уставно право, уставни судии има и важат за врвни празници. Јас граѓаните, додека зборувам, ги замолувам да отворат на страниците на уставните судови во регионот, за да го видат составот еве на Уставниот суд на Бугарија, на Грција, на Хрватска, на Словенија, да видат кој доминира тамо. Доминираат професори, доминираат судии кои доаѓаат од врховните судови, доминираат врвни правници. Што е денеска трендот во Европа? Трендот е да се испитува уставноста и законитоста не само експост по донесувањето на законот или одлуката овде, туку екс-анте, предходно. И тоа е предлог на уставни судии. Значи, Уставниот суд во Словенија, на предлог на професорот, на уставниот судија, на председателот на Уставниот суд на Словенија Цирил Рибичич, во текот на донесувањето на одлуките или во текот на донесувањето на законите мора да го консултира Уставниот суд, бидејќи како во Франција претходно се испитува уставноста на законите. Знаете зошто? Зошто парламентите се одметнале и многу често носат неуставни закони. Овој парламент тоа многу често го прави. За жал, нашиот уставен суд молчи. Зошто? Заради составот. Ако таму има истакнати правници кои како круна на кариерата седнале во палатата крај Вардар, сигурно ќе беа активни. Нашиот уставен суд важи за најнеактивниот во регионот.
Никогаш не иницирал, рече си сам постапка. Меѓутоа и кога има иницијативи, не знаеме каде се. Затоа јас велам дека е многу важно таму да седнат луѓе со CV-ја и кога има избор на уставни судии во Германија, со месеци се дебатира, бидејќи таму има на тони книги, студии, материјали, мислења, предлози, анализи, и луѓето не знаат кого да го изберат. За жал, секој состав на Уставен суд во оваа држава е полош наместо подобар. Затоа јас се чудам на изјавите на председателката на Уставниот суд, која, замислете, само што влезе стана председателка кога зборува за уставна тужба или жалба, за потреба од јавни расправи, ама за да дебатира некој треба да знае. Во Уставниот суд, значи, се потребни нужни реформи. Од 2006 година, кога започнаа така наречените судски реформи, до денеска ние не чувме барање за донесување на закон за Уставен суд. Одговорно тврдам дека не е точно дека не може да има закон за Уставен суд, например закон за избор на судиите на Уставниот суд. Да, не може за организација и функционирање, тоа е соделовник, ама не постои Уставен суд за кој што нема закон и не постои Уставен суд во кој прашања од материјален карактер се решаваат со деловник. Замислете, дејството на пресудите, поништувачко, укинувачко, имунитетот се регулираат со деловник, невидено. Значи, јас очекувам од неа стратегија, концепт, еве за уставни промени, за законски реформи. Меѓутоа тврдам дека надлежноста на нашиот Уставен суд е најтесна во споредба со другите уставни судови. Уставните судови одлучуваат и за изборите, и за референдумите, и даваат толкувања. Ние се уште овде се занимаваме со автентични толкувања, иако студија Венецијанската комисија испрати од сите посткомунистички држави дека тоа не е добро, дека нема логика јас и вие да толкуваме закони што ги донеле пред 20 години сами, дека тоа треба да го прави Уставниот суд. Да го оставам, значи, тоа. Мене ми е во многу тешка положба сум денеска. И јас веднаш кажувам дека ако имаше бурна расправа, ако имаше интервјуа, public hearings, ако ги чувме ние кандидатите, може би мојата представа за кандидатот Фатмир Скендер ке беше поцелосна, бидејќи јас одговорно тврдам дека и денеска сум воздржана во поглед на овој кандидат. Знаете ли зошто? Не зошто ке го споредам со другите кандидати, кои што отпадна. Секоја чест за сите, бидејќи знаеа дека за жал овој парламент само аминува, ама сепак беа доблесни и се пријавија за да покажат што значи истакнат правник. Очекував да повлечете некој од кандидатите, да предложите нови кандидати, ама да помине расправата на ваков начин без ниту една дискусија, само со реплики, е непознат феномен при избор на уставните судии. Непознат феномен е тоа. Секогаш се пласира она што го направиле уставните судии за да можеме ние да избираме. Значи, формално правно, за жал во оваа држава, познати се само луѓето по лошо обично. Овој господин не сме го виделе, точно е дека тој завршил правен факултет, положил правосуден испит, бил 1 година адвокат, станал судија во апелациониот суд, 8 години е тамо, бидејќи кога се критериумите во прашање за избор на уставни судии истакнат правник, тие се тоа. Редовен професор, барем 10 години, 8 години, судија во Врховен суд, во апелационен суд, врвен адвокат во професијата, правник кој што е во својата професија истакнат надвор, тоа се најчесто судиите во Страсбург и така натамо, ние не ги никај.
Има збор Миле Левков, повелете.